На пробиштип нема да му се случи Велес, тврдат од Кранфилд Фаундри, компанијата која наскоро треба да започне со изградба на нова леарница во индустриската зона. Според нив, леарницата во Пробиштип ќе биде по сите европски еколошки стандарди. However, what happens usually when you make such an investment, you have to follow what is called Самиот процес, значи, на изградба на самата компанија е еколошки доста заштитена. Всушност, пред се имавме предлог проект кој што помина на владино ниво. Целата наша опрема со која што работиме, всушност, претставува огромна заштита и затоа сакаме да апелираме на граѓаните дека воопшто нема потреба да се грижат за ништо. The certain levels of performance of our factory. Нивната реакција доаѓа откако жители на Пробиштип преку петиција бараа раскинување на договорот и стопирање на најавената изградба на леарницата, во страв дека новата инвестиција катастрофално лошо ќе се одрази врз животната средина, но и врз нивното здравје. Стравот им е инициран од паралелата со топилницата во Велес и сето она што таму се случуваше. Maybe one more thing I could comment here, because we have seen Разликата е помеѓу топилница и леарница. Леарница, всушност, она што ние ќе го инвестираме во Пробиштип, е еколошки заштитено, станува збор за употреба на индуктивни печки, со кои што заштитата преку филтери воопшто нема да дозволи никаков вид на загадување на градот Пробиштип. Have filtration system and so on and so on. Договорот за изградба на леарница компанијата Кранфилд Фаундри и владата го потпишаа на почетокот на месецот, а во Пробиштип треба да биде нивната главна база за извоз во европските држави. What we are going to produce here is parts. Станува збор за производство на монтажни делови, а исто така употребувани во железничкиот сообраќај, како и автомото делови кои што ќе бидат директно произведувани во Пробиштип. We'll try in the near future also to machine them locally, which means Инаку, според најавите, Кранфилд Фаундри во изградба на леарница треба да инвестира 15 милиони евра, а е најавено вработување на 280 лица.